врска со вчерашниот настан, дозволете ми да ве известам дека денеска е поднесена кривична пријава против ДС, кој е член на мојот кабинет. Станува збор за сомнение за сторено кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување. Очекувам многу скоро, во законска утврдена постапка, сомнежот да биде потврден или отфрлен. Одавање на службена тајна, загрозување и наштетување на кривична истрага се казниви дела. Граѓаните ни ја дадоа довербата да се бориме против криминалот и за било какви потврдени незаконски активности ќе има нула толеранција. Тоа треба да му биде јасно на секого. Министерството за внатрешни работи нема да толерира загрозување на истраги и постапки. Ова е пораката за секој кој има намера да соработува или да учествува во криминал, без оглед на позицијата која ја има во општеството и институциите. Има соопштение кое што ќе ви биде доставено, таму се разработени сите детали во однос на настанот кој што се случил и на кој начин тоа е направено. Ја очекувам дека низ истрагата ќе се покажат, односно ќе се утврдат сите факти кои што се релевантни за оваа постапка. Тоа е криминалист и е државен советник во Кабинетот за криминалистички работи.